Благодарам на граѓанската иницијатива О2 за мојот пријател, господин Шилегов. Само би рекол, Господ има една изрека, простете му, не знае што зборува. Не знае и нема да му замериме, заради тоа што навистина не знае и не бил во оваа проблематика. Со голи пароли, сите знаеме, овде нема пароли, овде нема политика, овде има работа. Јас сум првиот градоначалник кој ще отвори Пандорината кутија за загадувањето. Скопје било загадено секогаш, не е тоа од моето доаѓање, тоа било многу повеќе, кога индустријата немаше филтри, кога сме се ангажирали и железара, и цементарница, и останатите остават филтри, и топлификација да се грее на газ, а не да се грее на нафта, кои што беа црни точки во градот Скопје. Се тоа мерки кои што не се директно од нас, меѓутоа се иницирани и работени од страната на градот Скопје, за да бидат тие решени. Јас сум првиот градоначалник кој што стави мониторинг станица за мерење на воздухот, кој што ја подигна свеста кај граѓаните дека загадувањето треба да биде голем проблем да се решава, бидејќи имаше градични активности, таа беше дислоцирана, кој ќе заврши изградбата на ова, ние ќе ја вратиме. Меѓутоа, ставањето на станиците е надежност на Министерството за животна средина, меѓутоа и обрска, а општините можат, но не мораат, не се обврзани со закон, и ние при ставањето на тие станици добиваме согласност од Министерството за животна средина, како што добивме и за ова мониторинг станица. Знаете кои се најголемите загадувачи во градот Скопје? Тоа се домаќинствата кои што се претежно во руралниот дел и блиску до градот Скопје, веднаш до урбаните средини, кои што се греат на дрва и остатоци од мебел, од јаглен и од останатите. При тоа, затоа ние предвидуваме и до сега правевме печки за субвенција на печки на пелети. Сметам дека треба да се продолжи со продолжувањето на мрежата за топлификација. За жал, на градот Скопје, партијата на мојот колега, значи, топлификација ја продаде. Да беше топлификација под градот Скопје, како што е во Белград, Загреб и Љубљана, во тој случај, градот Скопје ќе инвестираше и во нови мрежи, и ќе инвестираше во субвенционирање на затоплувањето. Вие сте сведоци дека има повеќе од 13.000 домаќинства кои што се откажаа од топлификационата мрежа, а ја имаат во своите станови, бидејќи цената е висока. А висока заради тоа што се приватизира. Да не кажам што се приватизира во градот Скопје. Исто така, гасификацијата, градот Скопје, заедно со другите општини, значи ја овласти Владата на Република Македонија, се распиша тендер меѓународен за гасификација, и меѓутоа со евалуацијата не се избра изведуваш. Се надевам дека новата влада ќе продолжи понатака со гасификацијата на градот Скопје како една од мерките за намалувањето на загадувањето во областа на грејењето. Во областа на сообраќајот, вие знаете дека пред 2009 година немаше еден нов автобус. 2009 година целокупниот возен парк на јавното сообраќајно предпријатие беше обновен. Од 2002 до 2006 година дали се набави еден автобус кога беа на власт социјалдемократскиот социјалистички? Не. Јас се извинувам што морам вака да реплицирам, меѓутоа не очекував дека мојот колега ќе биде промотивен овде, дека ќе биде со напади, а не да биде промотивен. Исто така, ние веќе во минатата програма на владата, тоа значи дека на градот Скопје беа промовирани електрични автобуси, кои што сметам дека се една од мерките кои што ќе допринесе за намалувањето на загадувањето во областа на сообраќајот. Исто така, субвенционирањето на таксистите. Значи, автобусите и таксистите се превозни средства кои што се најчести и секојдневно во сообраќајот, а исто така и субвенционирањето на приватните автобуски превозници, за да можат да го зголемат степенот на квалитетот на нивните автобуси, да бидат со што поквалитетни горива. Исто така, во областа на велосипедските патеки,
Знаете дека направивме еден проект кој што го викавме Велоград, во кој што 2 велосипедски патеки веќе направивме и ќе направиме и другите. Значи, исто така и зеленилото, треба да обрнеме поголемо внимание на зеленилото. Искочиме на дуел, зашто бегате дуел? Еве денес во 4 ве поканувам да не бидете арогантни, да искочиме пред јавноста, заедно со другите кандидати. Дали господине Шилего, зашто ме прозивате мене? Ние дојдовме да дискутираме. Ако вие и јас треба да имаме реплики одека пред јавноста, Ама зашто ме спомнавте мене? Зашто ме спомнавте мене? Како? Па ова што го гледате. Кој на Јанко Бурек, кој на ви благодарам, извинете за Ви благодариме многу. Ви благодарам многу. Толку е. промоција.